До нова година сите овогодишни, но и заостанати субвенции на земјоделците ќе им бидат исплатени, изјави денес министерот за земјоделие Лјупчо Николовски. Комплетно ги исплативме и до 31 декември ќе бидат исплатени сите заостанати обврски по сите програми и години наназад кон земјоделците. Подготвиме план и динамика со кој што целосно се исплатени 20.000 сточари оваа година во износ од околу 1,4 милијарди денари. Буџетот за наредната година е историски најголем, изнесува 200 милиони евра и обезбедува стабилност на земјоделскиот сектор, потенцира Николовски. Овие реализирани мерки од страна на владата уште еднаш потврдуваат нашата силна посветеност и грижа на секој земјоделец, сточар и за секој граѓанин. Со новиот буџет за 2023 година обезбедивме досега највисоки исплати, односно историски највисок буџет вреден околу 200 милиони евра. Новиот буџет според Николовски предвидува зголемени субвенции и поддршка на сите земјоделски гранки како услов за стабилно и зголемено земјоделско производство.